Нови заштеди на енергија, но и нов декор на централното градско подрачје со проектот имплементација на термоизолациона фасада во детската градинка во Виница. Старата градинка Гоце Делчев го менува екстериерот со нова изолација и нова фасада до поквалитетни услови за најмалите. Естетска, но и енергетска ефикасност е крајната цел на проектот кој го спроведува Здружението на жени земјоделки Агровинка. Ги променивме надворешните дрвени врати и прозори на двата објекти во градот. Во овој објект овде исто така го променивме котелот на нафта со нов котел на пелети, со што добиеме огромна заштеда и едновремено зачувување на здрава човекова околина. Сега во тек е реализација на третиот проект од ваква област со помош на Програмата за зачувување на природата на Македонија со инвестиција од 10.000 еври и 2.500 еври сопствено учество на градинката, поставуваме термофасада на овој објект. Значи, се поставува стиропор изолација 8 сантиметри дебелина и дополнително обработка со малтер. Според директорот Јованов, нивните напори за енергетска ефикасност и заштеди вродуваат со плод, така да и фасадата треба да овозможи подобра звучна и топлотна изолација, а со тоа и поголеми заштеди на електрична енергија и зачувување на природата. Очекуваме и така доста намалената потрошувачка на пелети уште повеќе да ја зголемиме, со што ќе се создадат уште подобри услови за престој на децата во овој објект. Во градинката престојуваат од 100 до 120 деца во текот на годината, меѓутоа во летниот период редуцирањето е неизбежно. Во градинката, во двата објекти во градот и во населените места Трсино и Блатец имаме околу 350 дечиња, а овој овде го посетуваат од 100 до 120 деца. Меѓутоа, бројот на заинтересирани деца драстично се зголемува, значи, деца што сакаат да ја посетуваат градинката. Ако пред 4 години, односно 2010 година, имавме 220 деца, сега веќе имаме 350 деца и оваа пролет прв пат на одреден број на родители не можевме да им исполниме желбата. Некои што сака да ги сместат во текот на пролетта, април, мај, март, останаа за септември. Значи, моментално се поднесуваат уште сега пријави за септември. Меѓутоа, еве, ние сме во фаза на проширување и на овој објект. Очекуваме дека во септември ќе можеме да одговориме на сите барања на заинтересираните родители. Новата фасада на градинката, која ќе го промени и ликот на централното градско подрачје, е во вредност од 649 милиони денари, средства од кои поголемиот дел се обезбедени преку Швајцарската агенција за развој и соработка, а сопствено учество од 150.000 денари има и градинката. Проектот е поддржан од Програмата за зачувување